Со гердени, ниски, камени, студени. Така на плешки денови. Денови легнале, та натежнале. Денови ли се денови? Аргарски маки големи. Стани си утре порано, дојди си веќе подоцна. Наутро радост понеси, навечер тага донеси. Денови, како на вратот гердени, ниски, камени, студени, така на плешки денови легнале, та натажиле. Денови ли се денови, аргатски маки големи. Стани си утре порано, дојди си вечер подоцна, наутро радост понеси, навечер тага донеси. Ај пузда, ај пузда би останал живот кучески. Роди се човек роби, роди се човек скотоби. Скотски цел живот работи за туѓи, други имоти, за туѓи бели дворови, копај си црни голови. За себе само роди си, за себе маки тргај си, нижи си гердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен околу вратот навесен. Петел. Нема ли живот, нема ли љубов? За живот голема љубов, за живот човечна, у вие гради аргатски. Нема ли срце, нема ли срце, на срцето, срце ширини широко, срце длабини длабоко. Цел свет да збере, па да е за вие гради малечко. Нема ли бел ден, нема ли ден да е на деновите, ден да е на аргатите, ден слунце вишен високо, ден море ширен. Широко слунце да запре, да стои и времето зачудено. Срцето пука, обрачи и плиска знаме алово. Срцето што се отвара и ширини, шири, ширно, широко, целиот свет да загрне. Тале Мицаринов. Ленка. Откако Ленка остави кошулата каленена, недовезена на разбој и на најломи очите тутун да реди в монопол. Лицето ѝ се измени, веки паднаа надолу и усти свија кораво. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни, тутуни злати отрови, загради китки розови. Прва година помина, грутка срце ѝ легна. Втора година намина, болест ја гради искина. Трета година земја на Ленка покари снагата. И ноќе кога месечко гроби со свие виеше, ветерчко тихо над неа жално и тага рееше, зошто ми, зошто остави кошула недоткаена, кошула беше даровна. Почитувани, моето име е Марко Ингилизов и ќе ја рецитирам песната „Копачите“ од безвременскиот Рацин по повод 13 јуни, денот на неговата смрт, во организација на Клубот на писатели „Коста Солев“ Рацин и во соработка со Општина Велес. „Копачите“. Се кати ноќта црна, се рути карпа мрак и петли в село пеат, и зората се зори над карпа, в крв се мие и темнината пие силно светнал ден. Пробудете се, морни копачки и копачи на трудот црн народ. Со мотика на рамо, за горка сува леб. По патиштата стрмни, по полињата рамни, у вивналиов ден да тргнеме и ние, страдалници од век. На деда Богомил земјата ровка мека, набабрена за род, со страдна душа чека ударите ни јаки, со мотиките остри по троскот пелиндрат. На работа, на труд, Да прокопаме меко полињата родни. Афион, тутун, житце да родат благородни. И по кривите вади да пропуштиме води за оризите млади и зелени лободи. На работа, на труд, да роди род богат, да бликне живот млад, на пепел, троскот, пелин, во огин, пламен, јад. Жилите да пуштат корења длабоко, плодови да бликнат високо, високо, слободно на воздух. Ораме со рао, но земјата ни златна, колку е богата, на пепел, троскот, пелин, во огин, пламен, јад. Да престане да снема тагата голема за голиот живот на човек, станал скот. И в таја мугра пресна да екне дружна песна на дружните удари, та бијат срца млади и растат силно гради пребликнати со јад. Од сички маки тешки не видовме бел ден, а од солзи жешки не стануе меден нашиот живот. На работа, на труд, та не сме саде ние, та не сме саде тука. Ние сме по цел свет, безбројни милиони на трудот. Црн народ. Да биде честит денот и првата ни стапка у првиот ни век. Ќе мине силен ек, ќе блесне сонце златно посекаде на светот. Ќе згасне срамно гнетот, ќе лъсне живот нов. И реки ќе потечат, и бреме ќе одлечат на вековита смрт. Реките од живи и пробудени сили на копачи, копачки, страдни, голи, гладни. По целата земја се гати ноќта црна. Се рути карпа мрак. И петли в село пеат, и зората се зори, над карпа в крв се мие, и темнината пие силно светно ден. Откако Ленка остави кошула тенка, ленена, недовезена на разбој и на наломи отиде тутун да реди в Монопол. Лицето ѝ се измени. Веки паднаја надолу и усти свија корал. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни. Тутуни жолти отрови, загради китки розови. Прва година помина, грутка в срце и легни. Втора година намина, болести ја вгради и скина. Трета година земјата на Ленка покри снахата. И ноќе кога месечко гроб и со свила, виеше ветерчок тихо над неа, жално и тага рееше. Зошто ли? Зошто ли остана кошула недоткаена? Кошула беше даровна. Копачите. Коста Солев Рацин. Се кати ноќта црна, Се рути карпа, мрак. И петли в село пеат, и зората се зори. Над карпа в крв се мие и темнината пие, силно светнал ден. Пробудете се, морни копачи и копачки на трудот црн народ. Со мотика на рамо за корка сува леб. По патиштата стрмни, по полињата рамни, у вивналиов ден да тргнеме и ние, страдалници од век. На деда Богомил земјата ровка мека, на Бабрена за род со страдна душа чека, ударите ни јаки со мотиките остри по троскот, пелин, трад, на работа, на труд. Да прокопаме меко полињата родни, афион, тутун, житце да родат благородни. И по кривите вади да пропуштиме води, за оризите млади и зелени лободи, на работа, на труд. Да роди род богат, да бликне живот млад, на пепел, троскот, пелин, во огин пламен јад. Жилите да пуштат корења длабоко, плодови да бликнат високо, високо, слободно, на воздух. Ораме со рало, но земјата ни златна колку е богата. На пепел, троскот, пелин, во огин пламен јад. Да престане, да снема тагата голема за голиот живот на човек станал скот. И в таја мугра пресна да екне дружна песна. На дружните удари да бијат срца млади и раснат силно гради, пребликнати со јад. Од всички маки тешки не видовме бел ден, а од солзи жешки не стануе меден нашиов живот. На работа, на труд. Та не сме саде ние, та не сме саде тука. Ние сме по цел свет, безбројни, милиони на трудот црн народ. Да биде честит денот и првата ни стапка у првиот ни век. Ќе мине силен ек, ќе бсне сонце златно насекаде по светот, ќе згине срамно гнетот, ќе бсне живот нов. И реки ќе потечат, и бреме ќе одвлечат на вековита смрт. Реките од живи и пробудени сили на копачи и копачки, и страдни, голи, гладни по целата земја. Се кати ноќта црна. Се рути карпа мрак. И петли в село пеат, и зората се зори над карпа. В крв се мие и темнината пие, силно светнал ден. Крв. На Коста Солев Рацин. Падна крв под розевите образи на револуционерот. Падна крв под чесните очи на поетот револуционер. Падна многу крв од вените на заљубениот, а сепак поет. Паѓа крв, оти со крвта најдобро се меша и разлева црвеното вино на мастилото. На Струга дуќан да имам, од Кочо Рацин. Изгори, мерак изгори, изгори, пепел се стори, сал не сокрива јадови на стари добри мајстори. Времиња тешки дојдова, уште потешки прокуди, од ден на ден се умира и душа бере з години. Не пеј песната страдална, В гората капат лисјата, водите течат, ронат брег и влечат млади јасики. Чаршиите изумреа, дуќаните запустеа, пропадна сичко, Прокоп са, занает златен регјоса. Ние имавме чаршии и рој кошница пазари, и ред редени мазни полни, преполни со стока. Слегнеш ли долу в чаршија, минеш ли покрај дуќани, пукот и врева работа и алтан полно чекмеџе. Сами ковавме кондури, правевме бочви, мотики, с нашите раце мајсторски. Дигнавме бели градови. Кој ни ги срина, кој ни ги очуме градовите, кој ни запусте, затвори дуќани, куќи високи? Со почит, на Кочо Рацин. Рацин. Деновите есенски се сиви и студени. Влегле во телото, ги глодаат коските, крвта замрзнала. Катадневно со крената глава и молкум по улицата минува тој. Елегантен, во црн долг капут со крзно околу вратот. Не знам тој ли е или некој друг, со годините ослабел видот и очите станале непослушни. Всушност, опкружен со многу грижи и проблеми, не му придавам значење на настанот. Со неколку зборови на медиумите потсетуваат дека на денешен ден се родил големиот поет и втемелувач на современата македонска литература Рацин. Блазеси му на душата. Има зошто душа да е, прошепотувам во себе. Мракот само што се беше спуштил и натежнал над градот, на 2 ноември ме посетува драгиот Рацин. Останува долго и тоа ми причинува радост и среќа. Во детали ми говори за љубовта со Невенка, малина, румена. Слушам и да не ти се верува во кажаното. Заминува. Го испраќам и срдечно се поздравуваме. И тогаш на масата во салонот забележувам лист хартија. Никогаш немој да ѝ веруваш на невозвратената љубов. Од Рацин. Јас сум Ели Маказлиева, ќе ви ја прочитам мојата песна „На Рацин“, која ја напишав деновиве по повод одбележување на 13 јуни, денот од трагичната смрт на големиот Кочо Рацин, во организација на Клубот на писатели „Коста Солев Рацин“ од Велес, во соработка со Општина Велес. „На Рацин“. Денес стоиш потпрен на твоите длабоки корења, како чинар во оваа земја. Ти си обелиск, искаменет зрак изграден од вечен камен над родниот Велес. Ти си порака, светлина и патоказ кон силно светнатиот ден во внатрешното око на татковината. Клуч и изблик на љубов кон македонскиот јазик. Заљубеник со бесмртно возвишена љубов, со болка од крв и перо кон сонцето. Страста во твоите вени рика, за соништата и копнежите на тутунар со бледо лице од жолт отров, за судбината на Ленка и недоткаената кошула. Ти си творец, знак, мост меѓу минато, сегашност и иднина. Непремолчувач на она што живее длабоко во тебе, во македонската песна. Ти си вечна песна, глас, стих, свест за непокор на својот народ. И страдалник на печал со плач, надеж ти сренеж, за среќна човечка иднина. Ти си македонска бит, со вековна светлина во белите мугри, со сета снага и моќ, како огномет, како бура на небото од воденото огледало, креваш пирамиди од стихови над Велес, над оваа земја. Ви благодарам. Добар ден. Јас сум Вера М. Самарјанин, член на Клубот на писатели Коста Солев Рацин од Велес. Деновиве напишав една песна во чест на Кочо Рацин, во чест на градот на Кочо Рацин и во чест на мојата татковина. И сега ќе ви ја прочитам. Се мое. Коритото низ кое Вардар тече, градот на два дела го сече, а од неговата лева страна големиот ми спомен остана. Тука прародителите ми се родиле, баба, вујко, тетка, мајка заодиле. Одамна таму коренот стебло се свило, тој Велес градче му е најмило. Градот кој по Рацин светот го познава, по чесноста велешанец се препознава. Брзиот Вардар песни прекрасни пее, лек за душава, срцево ми го грее. Чинам пее песна за мојата младост, за потокот, јаворот и неговата старост, за сокакот и чекорите на мојот дедо, горда сум, граде, што ме сметаш за свое чедо. Во центарот си на мојата татковина, моја си носталгија за таа дедовина. Како во срцето срце да се свило, Македонио, нешто мое најмило. Добар ден. Јас сум Марија Џоџа Симон од Битола и член на Клубот за писатели Коста Солев Рацин од Велес. По повод Денот на Рацин ја напишав песната „Жед за дома“ и ја посветив на поетот Коста Солев Рацин. Ќе ја прочитам. „Жед за дома“. Ноќва сонот ме измами, уште душа ми се тресе, едно писмо од мајка ми, гулаб мене ми донесе. Носталгија ме преплави, жед за моја татковина, за годините блескави, родот мој и убавина. Со мислите отпатував во мила Македонија и одеднаш почувствував, солзи ми се заканија. Гледам слики од стар сталак, да го ублажам бигорот, Битола на широк сокак, а во Велес кај јаворот. Во Битола ги нимале, таму кај реката Драгор, ние булки крај шините, не гали ветер развигор. Велес во влашкото мало, ја рецитирам денови, како дете што сум впило од Рацинови стихови. Сега, иако далеку, ја намирисав земјата, таа беше толку блиску што ја допрев тревата. Солзи мои замолчија, мислите ги прогонија, душата ми ја склопчија од жед за Македонија. Ви благодарам. Draga Lili i ostali Velešani, dragi prijatelji u Makedoniji, dobar dan, srdačan pozdrav iz Kočana u Srbiji. Eh, kako bih voleo da budem sa vama sada u Velesu, ali vremena su takva, čudna, neobična. Međutim, ja ću vam reći pesmu koju sam napisao prilikom svog prvog dolaska u Veles, gde sam opevao Lenku, koja je poznata na svim prostorima bivše Jugoslavije. Otkako Lenka ostavi, košula tenka lenena, ne dam da se zaboravi, tresem joj prašinu s vremena. Sunčam je, vetrom očetkam, veo tuge sa nje zbacim. Samom sebi zagonetka, dal sam Lenkin, dal sam Racin. Evo, šetam po Velesu, tu su tkale i plele su, sad sam njihov čudan gostin, Lenkin, Racin ili Kostin. Dve mi suze već kanule, kad začuh Lenkine nanule. Одзвања варош велешка, животе, муко претешка. Разбој чујем, зуј вретена, јеца песма свевремена, ветрови ноте бележе, Биљана платно белеше. Поздрав. Ќе видиме сега. Добар ден, почитувани. Јас сум Марина Манчевска Стојанова, живеам и работам во Велес, родена сум во Велес, тука имам дом, тука имам и семејство. Задоволство и чест ми е, исто така и голема гордост, да се заблагодарам, да му дадам една почит и признание на велешкиот поет и револуционер Коста Солев Рацин, како основоположник на современата македонска поезија. Човекот непобеден, човекот безвремен. Јас тоа ќе го сторам со она што јас го умеам, како поетеса и писателка и долгогодишен член на Клубот на писатели Коста Солев од Рацин, со горст стихови во песна испишани. Песната е наменски посветена за Рацин. Насловена е „Во песните те пронајдов“. Рацин, јас не сум раца. Кога по некоја случајност би била, со сигурност во копнежот твој и јас со тебе ќе пламнеев. На љубовта со љубов ќе ти возвратев. За себе ти трага во песните твои остави. Чекорејќи по неа те пронајдов, во стих те здогледав, од напишаното те препознав. Таму ти лик свој наслика и името си го запиша. Во песните твои ги видов домот твој и мој, татковината моја и твоја. Од напишаното ме допре, ме стопли љубов верна, љубов чиста, од напишаното ја почувствував твојата радост за среќа на родот свој. Во песните твои прочитав: Болката најсилно кога боли, а желбите се далечно, недопирливо место, само љубов безусловна е утеха и надеж. Рацин, јас да бев раца, кошула ленена со стихови навезена ќе те дарував. Низ свет цел со тебе ќе кинисав. Ти род, родина да славиш, јас за љубов верна, љубов чиста да кажувам. Рацин, јас тебе во песните твои те пронајдов, во моите те сочував. Денот е долг. Растрчани мисли ме понесоа низ посевите на денот, како најдолгиот животен пат кој се протега од едната до другата страна на хоризонтот. Мами минатото, лажи сегашноста, животот е свет на измамата, кој се топи пред вистината, како снежна покривка од вчера се топи пред отворите на подземните лавини и замина. Денот е долг, а сонот е краток. Завесата пред денот ја промени бојата и стави нова слика. Ризницата на вистината е подолга од денот. Соња Тејровска Ѓорчек, Германија. Благодарам. Добар ден. Јас сум Соња Гаврилова, член на Клубот на писатели Коста Солев Рацин од Велес. Секако дека е случајно, меѓутоа живеам во близина на спомен костурницата, па затоа песната, посветена на нашиот сограѓанин, поетот и великан Коста Солев Рацин, ќе ја прочитам токму тука. Песната е насловена „Разговор со Рацин“. И кога те нема, навираат чувства низ трепетни струни. Од секоја прочитана страница напојува топлина, озрачена со безброј светлички круни. И кој раздвои? И кој раздвои човек од човек со ѕид? И кој направи? И кој направи човек на човека роб? Да човек од човек да страда и тегне и бега од лулка до гроб. И како ништо да не се сменило и во 21. век, историјата се повторува. Нови страници и патила реди за неканет гостин клет. Преплива океани, прелета планини, реки, пренесен од рака на рака, од човек на човек, си направи гнездо на злото кај секоја нација, без разлика на пол, вера или генерација. Ги оттуѓи луѓето да се плашат од сенката на оние блиските, драги и мили. Го расеа стравот во сечија душа, со желба да господари, жртви да жнее, на човечка немоќ и болест да се слади и смее. Си стави име, ковид-19, да се знае кој е и каква сила има. Шумоли, а срце тага налева за црноземните робја, шумоли скришно за мртвите полја, за села и градови гробја. И денес, незапирно низ шепот од болка, во зраци светлина, утрото ново се роди. Во вени струи крв бунтовна, надеж за победа се буди. Благодарам. Се викам Славјанка Љуткова и член сум на Литературниот клуб во Велес „Коста Солев Рацин“. Ќе ви се претставам со една моја песна за Рацин, „Уште еден Рацинов ден“. Ако посака зборови, тага од песни, цветови на чудото, надеж што проѕира зрели бои, отворени ѕвезди, погледни во песните на Коста Солев Рацин. Само погледни во сеќавањата, има нешто добро во нив. На времето огледалата, тие пријатели живи. Веруваш ли во моќта на Рациновата поезија? Читајќи, си ги измив и исчистив копнежите. Со погледот на газелата си го освежив срцето. И изгубив уште еден Рацинов ден во трката меѓу сонот и реалноста. Можеш. Коста Солев Рацин. Покрај бистра вардарска чистина, со јасно поетско кажување, гласовите се внесени во целина, Рацин подари животно радување. Го подига родокрајниот говор. Творбата разбирливо е сплетена, весело протече книжевен извор, македонската реч е современа. Ја вгради сопствената мисла, едноставно во душата созреана, низ стихови ги созидуваше дела, со рожбата на родот е подарена. Јазичкото вкоренување е славно. Во напевите го подигна зборот, лингвистичкото сознание е рамно, јасно е зборувањето од изворот. Во животот овековечен е јазикот, разбирливоста со душа остварена, лингвистичкото блаженство од искона со чистина во говорот не обединува. На нашиот никогаш незаборавен Коста Солев Рацин. Сеќавање. Дали беше само сон, најаве сонуван, виделина ли беше или само мечтаење за времето одминато? За времето кога Ленка на нала ни одеше, кога во Монополи тутун ни редеше. За времето кога петлите в село пееја, за времето кога силно светна денот. Не, ни сон беше, ни виделина некаква, ни мечтаење по времето поминато, туку сеќавање на тебе, поету голем, восхит кон славните ти дела и на денот кога ти си замина. Јас сум Родна Јанчева, член на клубот „Коста Солев Рацин“ од Велес. Ќе ви ја прочитам мојата песна за Рацин. Ако денес денот е толку светол, Тоа е затоа што зракот што ти ни го испрати, најсилно свети. Ако денес чекорот води кон мир и спокојство, тоа е затоа што ти ни отвори пат кон мислата на разумот и ги скрши оковите на безнадежноста. Прозбори твоето срце, да се разбуди духот на храброста во нас, да победиме сѐ што не помрачува. Твојот глас ги крена нашите наведнати глави. Душата ја собра сета своја сила и потече како река од верба и љубов за слобода и достоинство. Твојот завет, како Божји благослов, го покрена во нас духот исконски, да не заборавиме како се победува мислата на бесонието. Само ти, Рацине, му покажа на човештвото како се љуби со срце и како се сака со душа, како со вистината на зборот и храброста на духот се кинат оковите на страданието. Добро вечер. Ќе ви прочитам една песна посветена на Рацин и е по повод, ја напишав по повод 13 јуни 43-та година, кога на Лопушник е застрелан нашиот Коста Апостолов Солев Рацин. На Рацин со почит. Се издигнало стебло вито, да пее силно гласносито. Набабреле зрна класје тешки, заврзале снопје песни велешки. Во ноќите поетот буден седи, стихови за труд залуден реди. Пред звездите пишува ли, пишува, бесот свој во песни го стишува. За земјоделецот и работникот вреден, тажи за аргатски живот беден. А со земја во рано-рани зори, ко со дива ламја во костец се бори, на колце глина во исказ скротува, јаловна срж од клопец одмотува. Само вплеткани корења стари останали во земјени дамари, камења, карпи, трупци цврсти, запустена земја и грс брсти, в дупки пропаднале красти, само кркол по поле и лимец се пласти. Со рало, со плуг, почва да се ора, парче земјичка да се копа мора. За лебна коркичка до касно во мрак, за гладна уста страден залак, од спахии и кулаци камата на грб, налегнала ко чума, ко да сече глава Срб. Од година в година се врти во круг заложба на работникот за живот друг. Живот достоен за човек не доаѓа. Во маки и беда животец проаѓа. Рацин пее за тутунарите и берачите, за скотски денови и кожодерачите, што на стамени момински рамења жиг бележат од студени камења. За Ленка и венчална кошула на разбој, за млад ајдутин во борба, во бој, во строј, во време стихува поезија несватена, за денес современа, чествено прифатена. Тој импулси засветли, избриша граници, патишта на македонски непокор одбраници. За слободна мисла, идеја творечка, ке замине во вечните ко личност боречка. Заскитан, неразбран, застрелан лик, 13 јуни 43-та на планината Лопушник. Благодарам. Пријатна вечер. Добар ден. Јас сум Јасна Георгиева, член на клубот Коста Солев Рацин од Велес. Денес ќе ви прочитам една песна во негова чест. Како Рацин ја сакал оваа земја. Како мајка своето прво чедо. Како дело што сјае и не станува бледо. Како вистина што почнува со крај. Како зеница во на окото сјаја. Како една единствена и вредна. Сама, за која не постои следна. Како камен што на своето си лежи, ја носиш со себе, не ти тежи. Како стихот што во ноќите се раѓал, како денот што возвишен паѓа, како Ленка со тутуни младо што гаси, како зора што пука и од мракот ги спаси. Како денови, денови во ѓердан што се нижат, желбите, зорите, до вистината се ближат. И уште како, и уште колку, вистината останала и трае. Колку Рацин ја сакал оваа земја, секој од нас добро знае. Почитувани, јас сум Лила Арсова, претседател на Клубот на писатели Коста Солев Рацин од Велес. Ќе ви ја прочитам мојата песна „Градот на Рацин“ по повод 13 јуни, денот на трагичната смрт на нашиот поет. Градот на Рацин. Во градот на Рацин се ѕвездите што трепкаат одгоре, огледувајќи се во Вардар, како во најтемно море. Пајажината на ноќта врз старите керамиди приказни и денес сплете. Месечината патник талка ко откинат лист. Подавам рака да го дофатам ветрот што сон недосонуван за борците млади наоколу разнесува. Во мислите разиграни се раѓа нов стих, како патоказ те крева со врвот на перото и те оживува на бел лист. Се раѓа надеж во безнадежието, те опеа во песна закитена со мирис на свежата глина. Ја закитив со звукот на налани и секој ден кога зората зазорува, надежта ја носи да постои, да обстои. Во спомен на Кочо Рацин од Љубица Поповска. Во водите на Вардарот, во погледите на мозаикот од куќи на двете страни по ридовите велешки, секој ден бели мугри се раѓаат, носејќи го напливот на песните Рацинови, вткаени во времето кое од заборав ги брише. Тие, песните, станаа темел вкопан во азбуката на обстојот. Со трепет, со предизвик и со страв, дојдоја на свет бели мугри, во Самбор, Хрватска, како желба и потреба во Рациновото време, вградена во куќните прагови на велешките ридови. Денови, Ленка, селска мака, дишат со гордост запишана во историјата на душата страдална македонска. Како нов видик, чекор, нова крепост на зборот, во основата на македонската литература, во разнобојната мисла. Малку се 12, а многу кажуваат, како да се 12 тома историја. Времето ќе ги намножи трагите оставени од бели мугри. Песни засолнати во сенката на месецот, душата на поетот, кои ќе изгреат како мугра, како ново утро во пазувите на времето, во светлината што се оплодува. Го одбележуваме осумдецениското раѓање на бели мугри во срцата, книгите, историјата и просторот на светот кој ги круниса со заштитата од УНЕСКО. Селска мака. Покрај ниви, покрај лаки, покрај сниските брегови, вода тече, вода влече селски слзи, селски маки, селски таги и јадови. Извор вода извираше, плодно поле наливаше, плодно поле род народи. Ноќ чума ли одеше, плод од поле ли береше, амбар селски пуст остана. Сонце светло ми светеше, гора ми се зеленеше, гора пиле песна пее. Камен ли му вгради легна, стија ли го в коси стегна, срце селско векот тажно. Која сипе, која роси, таја слана што покоси по нивјето пшениците, по лозјето гроздовите. Та се жице незелени, та се грозје нерумени, та од пуста селска мака ајр нема дур одвек. Како на вратот ѓердани, ниски, камења студени, така на плешки денови легнале та натежнале. Денови ли се, денови, аргатски маки големи. Стани си утре порано, дојди си вечер подоцна, наутро радост понеси, навечер тага донеси. А и пусти да е пуст, да би останал животот кучешки. Роди се човек, роб биди. Роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи за други, туѓи имоти. За туѓи бели дворови копај си црни гробови. За себе само ргај си, за себе маки тргај си, нижи си ѓердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен околу вратот навезен.